Најголем дел од лицата кои поднеле барање за електронска здравствена картичка веќе ја добиле истата. Тоа значи дека за лекарските услуги кои ги добиваат повеќе не им се потребни плави картони. Распределбата на електронските здравствени картички е веќе при крај вилат од Фондот за здравство. Сепак, според надлежните, еден мал дел на граѓани и помали фирми се уште не ја завршиле обврската. Со оглед на малата бројка од фондот, се оптимисти дека целата постапка ќе заврши во најбрз срок. Во моментот се врши поделбата на електронските картички на пензионерите и на фирмите и фирмички помали кои што подоцен ги поднесоа електронските картички. Ни останаа уште еден мал број на осигуренци кои што немаат поднесено електронски картички, останаа уште околу 270 пензионери, околу 800 невработени и околу 1000 и неколку од фирмите. Меѓутоа и таа работа ќе се заврши во наредниот период. Електронската здравствена картичка представува замена за плавите картони и истата е необходна за да се добие здравствена услуга. Сепак, картичката не аменува и здравствената книжка, па сите осигуреници. Потребно е истата да ја носат заедно со електронската картичка при посета на лекар. Граѓаните кои не го испочитуваа рокот за поднесување барања за електронска здравствена картичка го загубија правото на здравствено осигурување, иако имаа долг временски период да ја завршат обврската.